Австралија е земја во која бројот на емигранти расте секоја година, а не е ни чудо кога ќе ги земе во предвид економскиот раст, високите плати и ниската невработеност. Секоја година котира високо според индексот на човечки развој, што ја прави многу атрактивна дестинација за развојот на кариерата. За да можете да работите во Австралија како државјани на друга земја, мора да имате виза што ви го дозволува истото. Постат неколку визи кои овозможуваат престој и вработување во Австралија, а се разликуваат по периодот на важност во однос на опциите што ги нудат и условите што мора да се исполнат за нив. Визи кои дозволуваат да работите во Австралија се следните. Студентската виза или со подкласа 500, во повеќето случаи, оваа виза ви овозможува да работите со скратено работно време во текот на семестарот, за да можете редовно да ги исполнувате студентските обврски. Право на полно работно време добивате за време на празниците кога имате можност да заработите повеќе пари. Исто така, студиските програми кои вклучуваат истражување како што се магистерски студии и докторски студии овозможуваат работа со полно работно време во текот на целата година. Во прилог новие програми постојат и други опции за студирање во Австралија. Наредната виза е привремената виза за дипломирани студенти. Ако вашите студии во Австралија трајале минимум 2 години откако ќе дипломирате, имате право да аплицирате за виза за привремен дипломец. Ова виза во зависност од специфичните студии и видот ви овозможува да останете во Австралија 2 до 4 години по дипломирањето и да работите во областта што сте ја студирале. Привремената дипломска виза или подкласа 485 е наменета за странски студенти кои ги завршиле студиите во Австралија и им овозможува привремено да останат и да стекнат работно искуство. Постојат 2 вида нова виза, работен тек за постдипломски студии и работен тек на постстудиска работа. За првата потребно е вашето занимање, нормално кое сте стекнале знаење и вештини во австралиска образовна институција, да биде на списокот на занимања со недостиг во Австралија. Овој пренос бара и сертификат за вештини од релевантното австралиско здружение, одговорно за вашата професија. Ви овозможува да престојувате во Австралија до 18 месеци. А вториот е наменет за оние студенти кои завршиле високо образование во Австралија, а вие мора да сте студирале минимум 2 години. Тоа ви овозможува да останете и да работите во Австралија 2 години ако сте ги завршиле вашите постдипломски или магистерски студии, 3 години ако сте го завршиле вашиот магистер по истражување или 4 години ако сте завршиле докторски студии. Визата за привремен недостаток на вештини или подкласа 482 ви овозможува работа во Австралија за период од 1 до 4 години. Наменете за оние кои добиваат деловна понуда од австралиски работодавач за позиција за која ги поседуваат потребните вештини и искуство. Ова виза е создадена за да им овозможи на австралиските работодавци да ангажират странски работници доколку нема австралиски државјани кои би биле соодветни за работата поради нивните квалификации. За ова виза потребно е да се исполнат неколку услови, но пред се треба да добиете деловна понуда. Потребните услови вклучуваат доказ дека ги поседувате потребните квалификации, вештина и искуство. Треба да положите меѓународно признат тест на англиски јазик, задолжителната оценка зависи од конкретниот тест и да ги исполните другите барања во врска со проценката на здравието и карактерот. За ова виза нема старосна граница. Инаку постојат 3 опции според ова виза: краткорочен, тек средноручен и тек на работен договор. Краткорочниот или така наречен short term stream му дозволува на работодавецот да ве спонзорира за работа во Австралија ако вашето занимање е на списокот со краткорочен недостиг на професири или таа STSOL листа. Според овој тек визата важи 2 години, а оние кои ги исполнуваат условите од меѓународната трговска обврска може да останат и до 4 години. Средноручниот или така наречен medium term stream тек му дозволува на работодавецот да ве спонзорира за работа во Австралија ко вашето занимање на долгорочниот и средноручниот список, така наречен MLTSSL листа, или на регионалната листа, ROL листа, на дефицитарни професии, а визата е со важност до 4 години.
Текот на работниот договор или Labor Agreement Stream му дозволува на работодавачот да спонзорира странски работници и да дојдат да работат во Австралија, а пред тоа треба да потпишат еден од четирите типа на договори за оваа работа со владените органи. Покрај TSS визата има и привремени работни визи кои возможуваат учество во истражувачки проекти, верски активности, обуки и слично. За секој од нив е потребна покана од организацијата за која ќе работите. Наредната е постојани работни визи, визи за шема на номинација на работодавач или под класа 186 или Employer Nomination Scheme виза под класа 186. Ова виза дава можност за постојан или привремен престој во зависност од начинот на кој аплицирате. За да аплицирате треба да бидете спонзорирани од австралијски работодавач и да го имате образованието и вештините, искуството кои се потребни за понудата на оваа работа. За ова виза морате да имате помалку 45 години и да исполнувате други услови во однос на карактерот и здравјето. Може да аплицирате ако сте под 50 години, но мора да сте работеле предходно во Австралија со виза за привремен недостаток на вештини. Наредната е виза за регионално спонзорирана миграцијска шема под класа 187 или Regional Sponsored Migration Scheme виза. Ова виза ги подразбира истите услови и можности како под класата 186, со таа разлика што во овој случај се работи за работни места на регионалната територија на Австралија. Мигрантски визи, наредната е квалификувана независна виза под класа 189 или Skilled Independent виза. За ова виза не треба да имате деловна понуда или да бидете номинирани од австралијска влада, туку треба да го имате потребниот број на поени на тестот за бодови. Моменталниот број на тој тест е 65. На бодовите влијат различни фактори како образование, квалификации, занимање, работно искуство, познавање на англиски јазик. Инаку, кога се работи за возраста, не можете да добиете ваква виза доколку имате над 45 години. Необходна е вашата професија да биде на списокот на професии со недостиг во Австралија. Доколку соберете 65 поени на тестот, процесот за оваа виза започнува со изразување на вашиот интерес за оваа виза, односно преку онлайн услугата. После тоа треба да го почекате одговорот и доколку е позитивен, ќе добиете покана за да аплицирате за виза. 65 поени на тестот не гарантираат дека визата ќе ви биде одобрена, но зависи од вашиот ранг во однос на другите кои аплицирале. Наредната е виза за квалификувана номинација, Skilled Nominated виза или подкласа 190. Оваа виза се разликува од подкласата 189 по тоа што мора да бидите номинирани од влада на австралиска држава или територија. Во овој случај добивате дополнителни 5 поени на тестот за поени и апликациите од оние кои се номинирани од држава или територија имаат приоритет во обработката. Наредна е Skill Regional или Provisional виза под класа 489. Ова виза е наменета за работници кои ги поседуваат потребните квалификации и им овозможува да живеат и работат во регионални и помалку населени области во Австралија до 4 години. Постојат три различни видови визи и за секоја од нив се потребни различни услови. Наредната виза Extended Stay Pathway или виза со продолжен престој е наменета за оние кои веќе се во Австралија со виза од подкласа 475, 487, 495 или 496. Можете да се вклучите во било која професија и да работите кај било кој работодавач. Invited Pathway е за оние кои се номинирани од државна или територијална владина агенција да живеат и работат на таа територија или оние спонзорирани од роднина што живее на одредена територија. Subsequent Entry Pathway е наменета за членовите на семејството на оние кои се во Австралија и веќе ја поседуваат ова виза или една од подкласите 475, 487, 495 или 496. Прво што треба да се направи да се провери дали вашето занимање е на списокот со професии со недостиг на Австралија и дознајте дали искуството и вештините и образованието што ги имате стекнато претходно ќе бидат признаени. Исто така би било добро ако прво истражувате се што е поврзано со индустријата во која сакате да работите, односно она во која го имате потребното образование и искуство.
Проверете кои се лидерите на пазарот, која е конкуренцијата, кои се клучните луѓе во професијата и во индустријата. Прво што треба да направите е да подготвите CV и мотивацијско писмо, значи тоа CV треба да биде концизно, да го содржи вашето искуство, достигнување, да биде приспособено на позицијата за која аплицирате. Мотивацијското писмо може да биде една дефинирачка ставка, ако добро го напишете, ви дава простор да привлечете внимание и да изразите се што не е во вашето CV. Објаснете му на работодавецот, зошто сте вистинската личност за работата, што ве мотивирало да аплицирате, зошто таа позиција и така натаму. Сепак, погрижете се писмото да не звучи премногу неформално. Постат неколку страници каде што може да се бара работа во Австралија, некој од нив се seek.com.au, careerone.com, simplyhired.com, значи може да се пребарува и под ознаките 482, 186 или 187, и на тој начин да најдите оглас од работодавците кои сакат да ги спонзорираат споменатите визи. Ако сте студирале во Австралија, постои специализирана страница со позиции за оние кои имат завршено високо образование или неодамна ги завршиле студиите во Австралија, а тоа е веб-страницата graduatecareers.com.au.